Државата и владата, по кој знае кој пат, пак ги заборавија еврокомпозитовци. Ништо од досегашните 20-тина остварени средби и безбројните ветувања добивани во овие 3 години за спас на последниот македонски загубар еврокомпозит. Нито им се доисплатија отпремнините на над 160 работници кои заминаа како технолошки вишок. Ниту 60-тината вработени ги дозедоа за останатите преку 25 плати. Ниту им се платени придонесите, а сега се изоставени дури и од заштитната владина мерка платежни картички купувам домашно, иако веќе 6 месеци овие луѓе се на принуден одмор и немаат апсолутно никакви приходи. Имаме ние поднесено приговори до Управа за јавни приходи, зошто ние не сме во овој трет сет на мерки, до сега дефинитивно немаме никаков одговор. Значи, ги замолуваме подхитно да ни образложа која е причината, зошто ние никаква картичка немаме добиено. Ни таја 3000 денари, ни таја 9000 ни за летување. Додека ние се бориме за гол живот, тие си пра екзибиции, си купува фастаци, разни глупости, лубриканти купува, а додека ние вака секој ден по улици останавме. Велат, соочени со борбата за гола екзистенција, се обиделе да влезат во со месеци затворената фабрика и да почнат да го распродаваат имотот. Но и во таа намера биле спречени. Сите се гледавме на аргатница, како што знаете, пред Сатон. Таму се збиравме сите вработени, чекавме да не викни некој да извајме корка леп. Чекавме на таков начин. Сега почни, фала му на Господ, шо почна тутуно да одиме да аргатуваме по тутуни, по се, за да обстоиме некако. Еврокомпозитовци се заканија дека по завршувањето на вонредната состојба дефинитивно ќе заминат на протести пред владата, кои би биле со неограничено време траење, односно се додека не се реши нивниот децениски проблем.